Петар Пан си ја сакаше сенката, па затоа се врати со ѕвонче кога мајката и таткото заминаа. Тој ја најде сенката, но не можеше да ја залепи за своето тело. Па почна да плаче, одби. Не сакаше да порасне. По некое време Петар Пан одлета назад во... Петар им раскажа за прекрасната земја, не дојдија. Полека. Полека, полека. Како? Со особено задоволство ја прифатив поканата на невладината организација Сумнал за да бидам присутен на настанот по повод Меѓународниот ден за читање на книгата. Ги посетивме овие мали деца, јас како министер без ресор во Владата на Република Македонија, а за спроведување на стратегијата за Роми, која што се однесува за подобрување на состојбата на Ромите во Република Македонија. Посебна чест и задоволство ми беше што бев присутен на настанот со овие мали дечиња, на кои што им поклонивме неколку книги, со кои малку си поразговаравме, им прочитавме неколку приказни. Од овој настан утврдивме дека истите сакаат многу да читаат, дека сакаат кога ќе пораснат да бидат учители, наставници, полицајци, директори, министри. Меѓутоа им укажавме дека сето тоа за да го постигнат ќе треба да читаат многу книги, ќе треба да одат на училиште и посебен апел испраќам на родителите да направат што поголеми напори нивните деца да ги вклучат во процесот на образованието, бидејќи тоа е една од основните алатки заради постигнување на другите права во Република Македонија.